Добар ден сите, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Ред, правда и дисциплина на секое ниво се началата од кои се води владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Активно се работи на подобрување на условите за работа на припадниците на Министерството за внатрешни работи, што придонесува за зголемена ефикасност во превенцијата и откривањето на законските прекршоци. Министерството за внатрешни работи обезбеди средства во износ од 150 милиони денари за бонус плата за прековремени часови за 2020 година. Постојано се работи на унапредување, реконструкција и модернизација на објектите на Министерството за внатрешни работи. За 3,5 години реновирани се над 46 полициски станици во државата, а за овие 4 месеци реконструирани се 5 објекти. Овара Крива Паланка, Оуро Кавадарци, Овара Гевгелија, објекти на воздухопловниот одел на Министерство за внатрешни работи, база Петровец, а при крај реконструкцијата на Овара Кавадарци и полициската станица Битпазар. Посветеността на Министерството за внатрешни работи за зголемување на безбедноста во сообраќајот дава видливи резултати. Според статистичките податоци за 2020 година имаме сериозен пат на бројот на сообраќајни незгоди, споредбено со 2019 година. Во ноември 2020, споредно со ноември 2019 година, забележено намалување за 21% на сообраќајни несреќи. За 75% е намален бројот на загинати пешаци. Сообраќајните незгоди со тешки телесни повреди се намалени за 47%, а за 26% е намален бројот на загинати лица во сообраќајни незгоди. Овие податоци се резултат на континуираните контроли и неселективното казнување што го прави полицијата на Република Северна Македонија. Благодарам.